Най-богатите футболски клубови, най-скапите футболери, най-големите светски звезди. В Европа може само по светските стандарти. Сега и повеки внимавам на... Да? На края. Женският тим на европейския шампион футболски клуб Барселона. Най-добрите заслужуват само най-добро. Продължуваме вълната му. Мислам дека како навивач на Ливерпул, секако дека надпревар на колото би ми бил Ливерпул Милан. Меѓутоа мислам дека и на прва кога ќе се видат надпревариве, овој надпревар некако тежи најмногу титули во Лига Шампиони поделени помеѓу двата клуба, заедно може би се надпреварат Барселона-Байер. И покрај овие работи мислам дека е надпревар на колото, затоа што уште во самото влечење на групите сите навивачи, љубители на футболот, ајде да кажам, кога ги гледа извлекувањата на групите и кога Милан од 4-6 нели падна во иста група со Ливерпул, мислам дека на сите им дојде прв момент во глава финалето во Истанбул 2005-та, за мене може би најдобриот фудбалски меч кој што сум го изгледал. И мислам дека и од таа, да кажем, ајде романтичарска некоја гледна точка, враќа некакви спомени, токму заради тоа би рекол дека овој надпревар е надпревар на колото за мене. Исто така, мислам и екипите се големи екипи, без тоа представува едно големо дерби. Јас имав прилика исто како и тебе да бидам токму на тој надпревар во живо во Истанбул и дури имам и една цела своја приказна каде што уште пред да почне надпреварот, дури на финалето во моите јавувања и на Канал 5 и на Спортското радио, дека и покрај 3-0 мислам дека Ливерпул ќе победи, имав своја теорија, нели? Мислам дека тука се сложуваме и како историја и како момент на најголема неизвестност. Јас би го прескокнал на преборот Барса-Байерн, заради тоа што Барса веќе не е она Барса која што ја знаеме од предходно. Кажи ми, зошто и како би го изанализирал овој надпревар како надпревар на колото и што е она што може да се очекува токму во стартот на отварањето на Лига на Шампиони токму од овој надпревар? Почнала да кажеме со Милан. Милан, мислам дека годинава направи многу добра работа на трансфер пазарот. Трансфери кои што не може би поминаа под радарот, а според мене е одлично завршена работа. Откупувањето, да кажеме, на Томори од Челзи, на Тонали, носењето на искусни играчи како Жиру и Флоренци им дава некаков костур на тимот кој што има некакво искуство во Лигата на Шампионите и гледаме дека тој во серија се одразува. Прават еден, да кажам, компактен состав кој што веќе на стартот на сезонава фантастично игра, имаат 3 од 3 со само еден примен гол. Таа 4-5-1 формација одлично функционира. Головите се сега многу пораспределени, не е Ибрахимович тој кој што ќе го носи на 40 години тимот на грб, веќе е добиваат можеби најдобар бекап шпит за мене во Европа во името на Жиру. Леао е во форма, така што добиваат еден интересен тим кој што е добар и за на терен, меѓутоа и за гледање. Од друга страна и Ливерпул одлично е стартуваше сезонава, иако видовме на вчерашниот надпревар против Лиц, веќе почнуваат да се враќаат малце спомените од минатата сезона со ужасни повреди, Харви Елиот заработи скршиница на зглобот, така што може би ќе бидат малце потресени редовите од оваа повреда, меѓутоа го задржа костурот на тимот, се уште
главните носители на игра, со може би мал исклучок на Мане, се во одлична форма. Клоп повторно ја вратио на препознатлива игра, која што во голем дел ја немаше минатата сезона заради сите тие повреди. И мислам дека Ливерпул ќе стартува Лигата на шампионите на Инфилд онака како што се очекува, нападјачки, со контрола на играта, и секако ќе гледа преку бочните позиции да го пробие Милан и да успе да постигне гол, нешто што го прави против сите екипи. Мислам дека Милан нема да игра отворено на Инфилд, имаат ниви за показатели што се случува на екипи кои што ќе дојат на Инфилд и ќе пробуваат да се надиграат со Ливерпул. Ливерпул е навистина фантастичен на домашен терен во Лигата на шампионите. Очекувам да имаат малце позатворена формација, да му дозволат на Ливерпул да игра со топка и да ја бараат својата шанса во контри, каде што Леал е особено опасен. Од друга страна, Ливерпул пак има проблем да ги пробие екипите кои што играат малце по-повлечен одбрана и бункер. Со Челзи, например, типичен пример, кога не успеа да го пробијат бункерот, иако има играч повеќе. Дополнително се соочуваат сега со повреди во нападот. Нападот практично и да нема бекап опција, тука е единствено Риги, кој што е тотално надвор од форма, меѓутоа Минамино и Фирмино се повредени или во најдобар случај ќе бидат рековалесценти. Па мислам дека Милан ќе игра на таа карта да игра позатворена и да бара својата шанса во контри, додека Ливерпул ќе се игра стандардната игра, ќе проба да го растегне противникот и преку бочните позиции, преку Салах и Мане да пробие. Мислам дека навивачки нормално Ливерпул дека ќе го добие надпреварот, меѓутоа се сложувам со твојата констатација како ќе биде најнеизвестен надпревар во коло. Игор, кој го сметаш за изненадување на колото? Каде тука може да очекуваме според тебе? Изненадување на колото? Морам да го издвојам надпреварот Малме Ювентус. Јуве катастрофално е стартова сезонова. Заминувањето на Роналдо е очигледно повеќе влија од колку што си да мисля. Иако може би многу мина ке мисла дека ова е надправ за вратјање во форма да конечно победат и слично, мислам дека Малме нема да изгуби на овој надправ, дека ќе искористи ова хаотична состојба во Ювентус и дека во најмала рака ќе земе бот. Кој го сметаш дека ќе биде фудбалер на колото? Кој ќе остави најголем впечаток во овие два дена? Фудбалер на колото типувам на Халанд. Халанд е во фантастична форма, на 65 надпревари до сега серија, во Бундеслига се изминува, има дадено 65 голови. Мислам дека од првиот момент кога се појави во фудбалскиот свет во форма и не е излезен, голем фан сум на неговата игра, мислам дека ќе им даде сигурно барем гол 2 на Бешикташ и дека ќе остане најдобар впечаток коло. И за крај, нашето типување со твојата прогноза. Може да почнеме, така? Да. Барса-Байерн. Барса-Байерн, типувам Х во 2. Челзи-Зенит. Челзи-Зенит, типувам Кец во Кец. Вилјареал-Аталанта. Гол 3+. Интер-Реал Мадрид. Интер-Реал Мадрид, прво полувреме Х. Ливерпул-Милан. Ливерпул-Милан, типувам точен резултат. 2-0. И Манчестер Сити-Лајпциг. Манчестер Сити-Лајпциг, Кецу-Кец 4+. Игор, ти благодарам за учеството во првата епизода од ова продолжување на новата декада со стартот на Лигата на шампионите. Ако имаш ти најголем коефициент од погодените типувања на крајот на сезоната, ќе бидеш наш гостин во Барселона на некој од надпреварите на Барселона. Ти благодарам многу уште еднаш. Фала ти на тебе, Филја, беше честит задоволство се гостува ваква легендарна емисија како што е Топки. Најбогатите фудбалски клубови, најскапите фудбалери, најголемите светски звезди. Во Европа може само по светските стандарди. Сега и повеќе внимавам на... Да? На крајот. Боже ми, Меси, како голо! Тим на европскиот шампион фудбалскиот клуб Барселона. Најдобрите заслужуваат само најдобро. We'll be right back.
До речер, продолжуваме во натаму.